Со повеќе од 20 гостувања во земјава и странство, со 7 Гран При награди, со 200 членови во Истибања, во Спанчево, во Облешево, фолклорниот ансамбл Китка од Истибања како репрезент на македонскиот фолклор во 2016 го заокружи 31-виот меѓународен фолклорен фестивал Истибанско здравоживо. 2016 е една од најуспешните за Китка. Очекувањата се дека 2017 ќе биде уште поуспешна со реализација на бројни турнеи, настапи и награди. Сега во март одиме на преварот за носи на Република Македонија во Кривогаштани, потоа во април одиме на големиот светски фестивал на дето во Кападокија во Република Турција, каде што е организатор турската радиотелевизија е под покровителство на Државниот врв на Турција. Оттаму одиме на голем фестивал во Бушевец и Загреб во Хрватска, поврзан со фестивал во Денот на Европа 9 мај во побратимени од град во Виница во Украина, потоа на Синџерот фестивали во Португалија, фестивали каде што ќе бидат на професионални ансамбли, а ние сме јако аматери, но како што викат организатори, дека сме со професионален квалитет. На нашите државни фестивали, секако реков во Македонија, на голем фестивал во Белорусија во Минска, на фестивал во Црна Гора во Никшич, Подгорица и во Будва, фестивал во Лавов во Украина и уште многу фестивали, но се надам дека поголемиот дел од сите тие фестивали ќе ги реализираме. Фолклорниот ансамбл Китка е основан 1975 година на иницијатива на уметничкиот раководител Стојко Митковски и во тој континуитет од 4 децении ги обновува, негува и надградува обичаите, игрите, песните и фолклорот од Истибања и пошироко од Осоговијата. Фолклорниот ансамбл Китка годинава ќе го одржи 32-то издание на меѓународниот фестивал Истибанско здравоживо, на кој што се очекува настап на голем број ансамбли од земјава и странство. Фестивалот и ансамблот финансиски се поддржани од Општина Виница и Министерството за култура на Република Македонија.